Почитувани, СДС и Каја Шукова губат во прв круг. Во мандатот на Шукова во Министерството за животна средина и просторно планирање бевме труени со отровен мазут. Кој може да очекува од жената која дозволи систематско труење во Скопје и Македонија и не кажа ниту збор, дека баш сега би направила нешто за подобар воздух? Многу е јасно. Шукова имаше време да направи нешто, да се издвои, но таа својот мандат како министер го преспа во шинелот на Заев, а минувајќи го загадувањето за бизнис интереси. Шукова е лице на трулата политика на СДС изминативе 7 години додека беа на власт. Секој скопјанец, кога ќе ја види Каја Шукова, му текнува на Заев, провизиите за јаглен и набавката за отровен мазут. Каја Шукова беше министер кој можеше да крене глас, но таа избра да молчи и дозволи и Скопје и Македонија систематски да бидат труени. Во октомври Каја Шукова ќе биде испратена во трајна политичка пензија. Скопје го очекува многу труд и многу работа со Орце Ѓоргиевски и ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.